Вчера Уставен ја укина одредбата за застарување за извршување на долговите. Сдруженијата на граѓани кои што се занимаваат со оваа проблематика побара помош од владата за да излезат од ова должничко ропство како што велат. Дали може би се подготвува изработка на нов закон за облигациониот? Да, благодарам на прашањето. Го слушнав ова кое што вие денеска го поставувате како прашање. Владата е отворена да се сретне со сдруженијата и да најдеме заедничко решение за ова за кое што тие велат дека представува должничко ропство. Жалам и штета што минатото се правени на брзи на законски изнудени решенија кои што ете за жал паѓаат на уставни судови или се носат различни мерки и така натаму. Затоа понекогаш човек треба работите да ги остави да издигестираат за да може да направи чек од напред. Ако сме брзоплети, ќе ни се случуваат еве вакви работи. Така што како влада сме отворени да со овие сдруженија седнеме и да поразговараме и да видиме како можеме да излеземе од тоа условно кажано должничко ропство. Премиери, известно е дека на 15 октомври Македонија и Албанија формално се развојуваат на евроинтегративниот пат. Албанија ќе ги почне, Софија почне со отворање на првиот кластер од пристапните преговори, додека Македонија останува условена со уставните измени. Годете ли впечатокот на голем дел од јавноста дека ова треба да значи уште долги години во чекалната на Европската Унија за главени процеси и така натаму? Како коментирате? Видете, тоа најверојатно ќе се случи, да. Тоа уште кога бе во Брисел беше соопштено и беше кажано. Тоа е повторно нешто со кое што се покажува лоша порака кон македонските граѓани. Затоа што ние како држава имаме поминато многу овие 2,5 децении од како го почнавме овој наш пат кон полноправно членство во рамките на Европската Унија. И мислам дека многу работи кои што никој не ги направил, кој што е сега кандидат, преговара или кој што е членка, ние ги направивме, кои што немаат никаква врска со копенхагенските критерии. Никаква врска. Ние сме единствениот случај во кој билатерални договори се услови во преговарачка рамка. Жалам што претходната влада екзибиционистички прифаќаше се, мафташе со европско знаме, додека ја гледате го ограбуваше собствениот народ. Но ајде и тоа да го правеше како што треба. Очигледно дека ни тоа не го правеше како што треба, кога мафташе со европско знаме, затоа што гледаме дека состојбата е таква каква што е. Јас го делам впечатокот со огромно мнозинство македонски граѓани дека не треба повеќе на сметка на национални остапки, идентитетски остапки, без гаранции да прифаќаме услови. За мене ова е диктат. Ако е ова условот за Македонија да продолжи да преговара, тогаш, тоа го кажав и во Брисел, не благодарам. Тоа не се европските вредности во кои што мојата генерација се глуби. А тоа се ние вредности кои што ги дефинирале Аденауер, Де Гаспери и Шуман. И затоа јас понудив европски пристап, а тоа е ајде луѓе да разговараме. Немојте диктати. Немојте да не условувате со диктати. Ние сакаме да разговараме, подготвени сме да разговараме. Колку е потребно додека не најдеме решение? Очигледно дека сега ние немаме решение. И колку подлабоко влегуваме во авантурите на национален идентитетски грб ги имаат правено предходната влада, толку сваќаме колку површни и елементарни потези и дипломатски и државнички имаат правено. И ние, ако зборуваме за договорите се за да се почитуваат, и тој принцип важи пакта сун сурванта за преспански, кој што и покри критиките на јавноста го прифативме како нова влада, бидејќи ние мораме да работиме со закон, според устав и така натаму, ја користиме таа придавка надвор, северна и така натаму, и така натаму, тогаш треба и Европската Унија и Брисел да го прифати пакта, а тоа е договорот за добро соседство, во кој што никаде не стои дека услов мора да биде да ние го промениме устав. Тоа е пакта, ова е пропозал, тоа е предлог. Пакта е договорот за добро соседство. Таму никаде не пишува, дури пишува дека
Бугарија треба да не поддржува и да ни помага. И сега ние, кога зборуваме за одложено дејство, односно, по завршување успешно на преговорите и ратификација на пристапниот протокол, дека сме подготвени да прифатиме и дека сме подготвени тоа да го прифатиме, за многумина во Брисел беше што е сегова. Тоа е ништо поразлично од преспанскиот договор. Ако го читате преспанскиот договор и ако го читате уставниот закон, ќе видите дека сите амандмани кои што тогаш беа усвоени на начин на кој што беа усвоени во парламентот, влегуваат во сила кога Грција ќе го ратификува пристапниот протокол на Македонија во НАТО. Зошто тогаш не додале и ЕУ? А прашањето, ако се сеќавате на референдум, беше дали сте за ЕУ и НАТО? Зошто не додале таму доле и ЕУ? Еве, ние тоа го бараме. Нема проблем. Ајде ќе ја завршиме процедурата. Нема проблем. Имаме проект 18. Но тие аманмани што сега ќе ги поминеме, да важат и да бидат ефективни кога Бугарија ќе го ратификува пристапниот протокол за нас во рамките на Европскиот Унија. Еве тоа го понуди во Брисел. Конструктивен сум? Да. Нудам предлози? Да. Спремен сум да разговарам. Не викам, не прифаќам. Дали тие сака? Зошто тогаш кога се прифаќал преспанскиот предлог, некој ова од таму не подсетил да го направиме. Ако на вистина сакале да не видат во ЕУ. Треба да покажат на вистина желба. Кој има желба, има и начин. Дозволите едно питање. Сутра увече доласи Виктор Орбан. Не, данас. Ај данас увече доласи Виктор Орбан, имате... Данас попонда. Да, да. Рецте мене, дали ова група, Мађарска, Австрија, други, мисле да може да утече да се тај предлог имплементира или што очекивате од ове? Јас сум добар пријател и со австрискиот министер за надворешни работи, господин Шаленберг, и со него ова го имаме дискутира. Доста е веќе двојни стандарди на грбот на оваа мала држава во срцето на Балкан. Доста е. Нема врскова со европски вредности. Само си живуваат без нас. Доста е ова. Подготвени сме, сакаме да влеземе да преговараме. Преговори значат јакнење на институции, збогатување на капацитети, не значи членство. Е, што е толку тешко да се прифати овој наш предлог? Овие измени да бидат ефективни тогаш кога бугарскиот парламент ќе го ратификува пристапниот протокол за нас како држава во ЕУ. Што е тука проблемот? Ако некој има чести намери. Очигледно дека некој нема чести намери. Премиера, владата го стопираше онлайн коцкањето. Може ли да ги наведете причините за тоа? Затоа што тие лиценци кои што се давани се незаконски давани. И затоа што имаме начелно правно мислење од Министерството за финансии, дека сето тоа кое што е дадено како лиценца е незаконски издадено, и Министерството за внатрешни работи, финансиската полиција, но и другите институции ќе се погрижат да јавноста многу скоро ја дознае вистината за тоа како се давани, зошто се давани и така натаму и така натаму. Само на предходното прашање за Албанија, за Македонија. Предходно имаш изјави од повеќе политички партии и од македонскиот и од албанскиот блок дека и како се случи Македонија, Албанија да се одделат во евроинтегративниот процес, тоа може би ќе значи некаква дестабилизација на линијата. Па и да сега кога дојде до таа ситуација, дали сметате дека тоа можело да представува реална закана за Бускери? Не мислам. Може да има обиди. За дестабилизација, не викам дека не, но и да не се раздвоиме, тогаш повторно може да има обиди за дестабилизација. Ако некој решил да се обиде да дестабилизира безбедностна состојба во НАТО земја членка, тогаш ние ќе одговориме како држава соодветно. Нормално е дека нема да дозволиме некој да ја дестабилизира земјата. Само да го завршам мојот одговор, бидејќи некако не успеав да го дозавршам. Сакам јас да им посакам многу успех на нашите соседи, брзо да го завршат преговарачкиот процес и може би еден ден нашите патишта ќе се повторно сретнат некаде по таа траекторија кон полноправното членство во рамките на ЕУ. Како
Од што мислите да живеете? Не го разбирам прашањето. Од што ќе живеете? Со многу работа, со многу труд, честна работа, напорна работа. Јас сум навикнат како човек многу да работам, напорно да работам, честно да работам. И кога човек работи напорно, кога многу се труди, кога работи честно, резултатите ќе дојдат. А ако мислите вие дека со почнувањето на преговорите мет и млеко ќе почне да тече по улиците и парите од Брисел ќе почнат да врнат, се лажете. Туку треба, ео вие девијантни несувања, кога се пљачкал народот со 5 милиарди денари тука, кога се пљачкале пензионерите со 5 милиарди, кога се пљачкал Елен со 5 милиарди денари, кога фалат, кога сметката на владата е и кога недостасуваат 200 милиони евра, тоа треба да го казните. Така се работи честно, кога тоа ќе се врати. И тогаш ќе има пари, и има пари многу повеќе, како што гледате, се раздолжуваме со 2 милиарди денари. Не сум навикнат, работите да ми палјат од небо, туку многу, многу да се трудам и да ги заслужам. Животот е борба, јас сум борец и ќе се борам како човек. Господин Министерски, во 2-3 години... Ја пробувам три пати да постигам. Премиере, пред 20 години тогашната влада се јавува како страна во судски спор и ја бара зградата на ССМ да ја одземе. Уставен суд по една погрешна одлука донесе после тоа поинак одлука, односно ја поништи претходната одлука за одземање на зградата и сега судскиот процес повторно се враќа во граѓанскиот суд на повторно судење. Па прашањето ми е како прв човек на владата кој е странка во случајот, кој е дружител и бара зградата да им ја земе на најрепрезентативниот синдикат во земјата, дали евентуално би изретерирале во овој случај? Каква политика би воделе према овој случај? Да, ви благодарам на прашањето, Милка. Сигурно нема да се мешаме во случајот како што тоа го правеше владата претходна. Од рамките, од името на државата, бранител е практично Државното правобранителство. Оние информации кои што ги имам, процесот е вратен во прв степен. Да се чекаме, јас често пати во јавността кажувам, одлуките на судовите врховен, уставен се конечни. Ние не можеме да, дали тие ни се допаѓаат или не, тоа е друго. Но не би требало од ова својство на председател на владата јас да ги коментирам. Оставам еве Државното правобранителство да ги брани интересите на владата и ќе видиме, да видиме како ќе се развива. Господине Мицкоски, два-три пати напоменавте сега идентитет. Дали конечно ќе се регулира употребата на македонскиот јазик, но ние сите странски, особено спортски канали? Да, колку човек повеќе знае јазици, тоа е богатство. Јас тоа секогаш го зборувам и тука нема нешто кое што би било лошо. Но добро е да си го заштитите вашиот мајчин јазик и добро е кога економски оператори остваруваат некаков профит овде да знаат да го барем почитуваат македонскиот јазик и во рамките на тоа формиравме комисија на владата која што на седницата на владата во вторникот. Комисија која што ќе има за задача да оние канали кои што преку кабелските оператори се уште не го употребуваат македонскиот јазик, да се направи, еве би рекол, еден таков вид на напор, да видиме, да тоа унапредување почне и да може да се користи и македонскиот и албанскиот јазик, исто како и сите останати јазици кои што во моментот се користат. Премиера, веќе втор дена на сила метната помал потрошите повеќе за тебе или есенската кошничка, па дали сте задоволни од резултатите кои што таа се? Па за два дена не би можел да кажам дали резултати има или дали сум задоволен. Да почекаме да видиме како ќе се одрази тоа врз инфлаторната спирала, да почекаме да видиме какви ќе бидат параметрите за овој месец, па дури потоа би можел да дадам повеќе коментар. Дозволите још едно питање да се вратим за Европска унија. А колико мери ви мислите да е цел проблем кој Северна Македонија има само е параван за тоа што е суштински енлаџмент фатик од страна Европска унија, земја Европска унија, тако велики да е добро дошол, да ништо не се деси. Црна Гора и Србија води 10 година преговори, сада почне Албанија, оке, али на догледно време, никој не мисле да дочи тоа некој резултат. Ви благодарам на прашањето. Ке ви подсетам дека ние, заедно со Хрватска, уште во 2008 година, пред 16 години, добивме зелено светло за отпочнување на преговорите.
за жал, некој не ни даваше, да почнеме да ги јакнеме институциите, да ги збогатуваме капацитетите и така натаму и така натаму, поради прашања кои што немаат никаква врска со процесот на преговори и акита. Никаква врска. Јас им посакувам среќа на сите и успешно да ги завршат тие преговори. Успешно, тие што почнали успешно, брзо да станат земји членки и тоа ќе е добро за регионот. Колку повеќе од Западен Балкан држави ќе бидат членки на Европската унија, толку е подобро за самиот Балкан. Исто како што посакувам мојата држава, Македонија, да ги почне час поскоро тие преговори, за да можеме да не бидеме, јас како што често пати велам, само Европската унија има внатрешни граници. Секоја држава има надворешни граници. Само Европската унија има внатрешни граници. Тоа сме ние. Да нема такви внатрешни граници. Тоа е мојата желба. Колку си искрени во тоа, може би тоа прашање на друг треба да му го поставите, не на мене. Јас ќе се воздржам од било каков коментар. Благодарам, колеги. Благодарам.